Potrebno je pre sve da se utvrdi da li se radi za zajednička vodovodna, odvodna ili kanalizacija ili pak za instalacija odvojeni odel stan. Dokoliko se utvrdi da je zajednička instalacija, togaš da se izvesti upravitelot ili predsedatelot na zajednicat, na socijalnicit, i da se donese odluka za koja glasale poveće od polovina od socijalnicita na posebnite delovi istata da se sanira. Trošocite što nastanale со преземање на активностите врз основа на одлуките донесени на начин пропишани со закон на домување. Поточно одлуката за која гласале повеќе од половината од соцениците на посебните делови. Одговарат сите соценици на посебните делови без оглед на тоа дали гласале против предложните одлуки. Доколку се утврди дека инсталацијата од поебниот дел стан во таков случај, трошокот го покираат со цениците на посебниот дел кој ја направил штетата.